Светскиот ден на книгата и авторското право се одбележува на секаде во светот и Битола се придружи кон ова празнување. Книгата молчи, кога е во дланките, и зборува преку дождот, кога некој ја пали на плоштади, и постои преку правта, кога некој ја поробува во колекции. Кога некој умира, молчат оние што ќе се присетат на неговите зборови. Кога книгата ќе се отвори, молчи целиот свет. Ова е дел од Македонската порака, која по повод Светскиот ден на книгата беше прочитана на секаден из Македонија. Истата ја напиша поетот и есеист Никола Маджиров. Одбележувањето во нашата библиотека започна со интелектуалната работилница, со децата од градинките Естреа Овадија Мара, а продолжи со читањето на Македонската и Светската порака. Традицијата долга и голема, затоа што не случајно е земе како ваков датум, затоа што на 23 април 1616 година почина великаните во книжевноста, тоа се Мигел де Сервантес и Вилиам Шекспир. Затоа не случајно е земен овој датум како датум за и традиција за понатамошниот тек. Исто така, од 2001 година има иницијатива и метропола да се прогласува за овој ден. Оваа година е Бангкок. Во денешната прилика сакам да наговестам дека пораката е од генералниот директор на УНЕСКО Ирина Бокова, а од македонска страна на книжевникот, поетот и есеистот Никола Маджиров. Во склоп на сите тие работи, денес Националната установа Универзитетска библиотека Свети Климент Охридски од Битола презема низа активности. Во 10 часот, значи, имавме средба со најмладите, тоа со децата од градинката Естреа Овадија Мара. Потоа следува целодневна програма, каде што сега ќе се представат писатели од нашиот книжевен круг со нивни изданија, и на крајот средба со еминентниот писател од нашиот град Радован Пацветковски, кој ќе му поклони книга. Традицијата кажува, значи, на денешниот ден се поклонува книга и свеќе. Ние тоа денес го направивме на првите 50 читатели кои посетија библиотеката. Целиот настан беше заокружен со литературното читање од страна на битолските писатели и младите поети, како и средбата на учениците од гимназијата Јосип Брз Тито и од основното училиште Стив Наумов со писателот Радован Цветковски. Многу одамно некој пред нас беше рекол: книгата е најголемиот пријател на човекот. Е, сега прашање е зошто? Затоа што таа е она која што ги пренесува мислите и тегобите и љубовта и чувствата и така натаму од еден крај до друг, од еден човек до друг и така натаму. Меѓутоа, секогаш во ова време сега така некако изместено со компјутерот и така натаму, останува една празнина која што никако да ја надополниме со книгата. Тоа значи дека почнавме повеќе да се служиме со интернетот или тамо да пребаруваме отколку да ја читаме книгата. Мене ми прави посебно задоволство кога јас ја вртам книгата. Дури и оној шум на листот некако ми создава некоја благопријатно чувство. Имајте го во предвид тоа, а и големината на овој ден, светски ден, ден на книгата, благодарение на тоа и што сме вклучени во ова свеченост сега, јас овој пат подарив на библиотеката книги што треба да бидат врачени на присутните. Тоа е книга со критики, меѓутоа за книги што се изучуваат како лектири во основното училиште. Значи наменски некако е таа книга. Беше прочитана и Светската порака, која ја напиша генералниот директор на УНЕСКО Ирина Бокова. На секаден и светот земите членки на УНЕСКО ја слават моќта на книгата, што не обединува за да ги пренесеме културите на народите и нивните соништа за подобра иднина. Книгите се нашите сојузници во ширењето на образованието, науката, културата и на информациите на секаде во светот.
Оваа разноликост на книгата е наше заедничко богатство. Таа прави книгата да биде и нешто повеќе од обичен материјален предмет. Книгата е размена на идеи, најубавиот пронајдок на човекот, што ги урива границите на просторот и времето.